Континуираното горење на кочанската депонија денес повторно на протест ги изведи жителите на блиското село Бели. Бараат општината подитно да изнајде решение за чадот кој завршува во нивното село, но и во нивните бели дробови. Треба да се најде крајно решение. Решението секогаш го наоѓаме со некои изговори, така да секогаш кога ќе се пожалиме, моментално депонијата ќе дојде, ќе се угаси, значи тај проблем се повтара и нон-стоп се повтара. Постојаниот чад и загадување веќе е причина за сериозни здравствени проблеми кај овдешните жители. А самата чад доаѓа, значи, у населеното место, значи, у село Бели, што сме ние директно, значи, засегнати од таа страна, така да тоа е неподносливо. Од јавното претпријатие Водовод засега проблемот само го санираат со потрупување на депонијата, но трајно решение не е најдено. Опожарувањето се случи во среда во вечерните часови. Веднаш на лице место беше излегната единицата за противпожарни од Кочани. Водовод излезе со целокупна механизација и екипи и продолживме со гаснење на пожарот, односно со задушување на пожарот. Суштината на пожарот е внатрешна, не може да се дојде до брзи резултати. Пред неколку години кочанската депонија беше третирана со алги, со што се спречи нејзино самозапалување. Сепак алгите не се ефикасни при намерно палење на депонијата, како што неколку пати се случуваше. Оттука крајното решение од јавното претпријатие Водовод го гледаат во отворање на регионалната депонија кај Мечкуевци и трајно затворање на кочанската, која е нестандардна.